Претставници од Средното општинско училиште Гошо Викентиев денеска ги посетија основните училишта во општината, каде пред идните средношколци ги презентираат трите струки кои ги нуди Средното стручно училиште пред почетокот на уписот. Заинтересираноста на учениците да го продолжат школувањето во Средното општинско училиште Гошо Викентиев е задоволителна, изјави психолог Јасминка Крстова. Во склоп на презентацијата што од утрово ја вршиме, имаме впечаток дека учениците се заинтересирани да ја слушнат презентацијата конкретно за училиштето, за трите струки кои што ги нуди, машинската, сообраќајната и електротехничката струка, за сите профили од двегодишно, тригодишно и четиригодишно образование и дел од учениците веќе го имаат направено изборот. Им соопштуваме кога се уписните рокови, 18 и 19 јуни во првото пријавување, во првиот уписен рок, и 28 јуни во второто пријавување, во првиот уписен рок, и 23 август второто пријавување во августовскиот уписен рок. Освен во училиштата во Кочани, презентации се вршат и во основните училишта во регионот, а уписите за средношколците се на 17 и 18 јуни.